Алал да ти мече. Каква уба чурба си направила. Навистина тешко се погодува, ама ова е погодена. Да ти кажам, мајче, нова сиромаштија што имаме. Ваква чурба да направиш со малку сол и со вода, етоа. Сполај му на Господа за ова што го имаме. Колку е толку е да не се жалиме. Така е, мајче, арно велиш. Колку е толку е, за нас е доста. Не треба да се жалиме на Бога. Народе, кој не му има платено данок на царот, да му плати. Народе, кој не му има платено данок на царот, да му плати. Царската милост. Данокот мора да го платиме на царот. А што да правиме? Од кај да најдеме пари за тој данок? Еве, треба нешто да продаеме за да најдеме пари. Мајко, јас мислам и сум наумил да го продадеме ова ноженце. Парите што ќе ги земам за ова ноженце ќе му ги однесам на царот, па... Синко, тоа ти е единственото нешто од татка ти. Знам, мори мајко, знам. И мене ве срцево ме боли, ама ајде кажи што да правиме, од кај да најдиме пари. Ама ти го остави кога беше во лулка, кога беше бебе. Замина, на гурбете никогаш не се врати. Знам, мори мајко, знам, ама данокот мораме да го платиме и... Мајко, јас решив. Ќе одам... И ќе го продам ова ноженце. Не ме премислувај. Ама, сине, оди. Е, синко, не успеав да те прекандисам за ножето. Туку легни си, утре треба рано да станиш, зашто долг пат те чека. Така е, мајко. Не ме предомисли за ножево и те молам не ме предомислувај. Во ти пари мораме како така да најдиме и да го платиме данокот. Јас со бајле ќе појдам, ако денеска не појдов, беше доцна за напазар, ама са бајле рано изутрина ќе појдам и ќе го продам ножево. Ако, синко, оди. Ајде, легни. Легни си. Кај да најдам пари? Да можев да бараше некој човек за работа, нешто да сработам, да соберам некоја пара. До толкова сме сиромаси што никој ни за измеќар не ме е сапи. Морам да го продавам ноженцево. Може да спијам, треба рано да станам са бајле, па
ќе одам на пазар. Што ќе биде, нека биде. Добро утро, мајче. Добро утро, сине. Ајде, ајде да каснеш. Ти замеси флепче, толге патот. Ки бидеш гладен. Ама Ганиба и сум заспал, а? Море навреме си, ајде, повели. Лепче ме ли си замесила? А, мори, мајче, мајче. Го потрошив сето брашно што го имавме, ама кога ќе се вратиш од пазар, ќе имаме пари. Ќе купиме брашно. Ќе имаме, велиш, ама не знам дали ќе имаме толку пари колку што вреди ова ноже. Колку и да ми даат пари, па нема да ми даат толку колку што вреди. Оти ова ноже од татка, мајче, е безценето. Ти ки ајде, не се. Да озеам лепчето за попот, како што рече, и да заминам дури не затворил пазарот. Е, сиромаштио, сиромаштио. До кај не дотера. От најмилото да се отделиме, да го фрлиме, бре. Ама, ај шо да прам? Бре, арно кини са фиас да го продам ова ножа. Ќе зеам некоја пара за него. Не е да речеш дека не вреди. Ха? Ама од татка, ножево да го продам, исто како од татка да се одделам. Само тоа од него ми остана. Шо да прам? Ќе го продам. Ре. Море ќе си одам дома, па како до сега, така и од сега. А за данокот за царот, ќе му ја мислам шо ќе прам. Ќе си одам дома. Што се врати, бре, синко, заборави ли нешто? Не можам, мајко. Не можам. Не мораш. Не грижи се. Не ни е дојдено до тоа. Штом си имаме здравје, се си имаме. Ајде. Thank you.
Синко, јас решив. Ова не ни е потребно. Како море, мајко, не ни е потребно, ами зимава, ќе смрзниме. Нема, синко. Ќе се покриеме со нешто друго. Мајко, ти вистина ли мислиш да го земам јас сега ова и да одам да го продам? Вистина. Оди и продади го. Хе-хе, здраво ми, пријателче. Здраво, живо. Шо бараш ти тука, да не си се загубил нешто, да? Не, бе, пријателе, ама барам, реков, ке дојдам на пазар, ама... На пазар? А? Па гледаш тука негде пазар? Е, тоа, тоа и е, здемек на пазар, ама не гледам... Си задоцнил, помина пазарот, се растури. Ке дојдеш во вторник, пак ќе биде пазар. Кога, кога? Во вторник? Вторник. Оу. А сакаш нешто да купиш или да продадеш? Еми, за продавање имаме ова веленце, ова, ама... Да не сакаш ти да го купиш? Ова? Аха. Убо е. Е, убо. Дебел, убо. Ние шо ке ми е. Земи го, бе, пријателе, види. Јас сум сиромав човек, почнав и покутнината што се вели да си ја продам, а ти си богат. Ти тие пари мене што ќе ми дадеш за тебе се малку, а за мене ќе бидат многу. Земи го ако сакаш. Абе. А, еве. Шо ќе ми верде? А не, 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 ами не носам ми пари со мене. Е, добро, де, добро. Ај вака ќе направиме. Друг нема кој да го купи. Оти не гледам човек да помине. Еве, земи го ти, а за пари вака ќе се договориме. Утре, на ова место, па тука ќе се чекаме и ти ќе ми донесиш мене парите. Бива така? Аха. Харно. А од кај си ти, бе? Чиј си? Од овој ристета, мелничарот. А, синот на Петре Самарджијата? Не, не, тој е на друг ристе. Овај, јас од Тасо, дедо ми се викаше Тасо. А, Тасо. Е, Арно, хај, дај го. А? И... Дојди утре... Поранко и... Тука ќе те чекам. Чекај ме тука. Тука ќе те... Арно. Сполај ти многу, пријателе, за ова добрина. Тука ќе те чекам јас. Е, сеја шо да прам, а? Да си одам дома, да тепам толкав пат... Не, а бил. Тука ќе очекам. Ќе легнам во некоја плевна, ќе преспијам и... Ќе очекам парите да се изјам. А! Дојде, пријателе, а? А ти, што си подранил тој кому да не спиеше тука? Еми, тебе те чекам за парите. Е, ај сега, дај ми ги парите и да си одам. Ќе ти ги дадам, само... Чеке, ти рече од Натасета си? Е, од дедо ми Тасо се викаше, да. Е, па види, јас кога си отидов дома, ги отворив вака тефтерите, гледам дека дедо ти Тасе, аха, со мојот татко Стојан, имале некоја ортачка работа. Е. Да, така пишува во тефтерот дека Тасе му должи на Стојана пари. И кога пресметав јас за веленце колку треба да ти дадам,
вамте тамто, пребивам вамо, испадна дека за да се разборджи таа си настојена, е ова париче за Веленце остане. И сега сме раздолжени. Та се не му должи ништо настојане. Чекай бе, пријателе, како така? Аби, со ова париче јас не можам кило брашно да земам, не па... А? Аби, што да ти прав се, борчот си е борч во тефтер, шо ме заведе, но тука нема мрдење. Сега сме раздолжени. Ај со здрави. Пријателе бе, аби, пријателе! Што се случило, бре, синко? Што ти е, кажи ми? Ништо немаме веќе, мајко, ништо! Отидов таму да го продавам веленцето, ме средна еден трговец, ме прелажа пустинскиот. И не само што ми озеде веленцето, и пари не ми даде колку што треба. Како се случи тоа, бре, синко? Што ти рече? Како? Ме прелажа. Рече, демек на времето. Дедо ми Тасо. Со татко му негов биле ортаци. Арно, ама која видел по тоа тефтерите, и дедо ми Тасо му останал него должник. И затоа се ми го даде е само ова мало париче и рече демек со ова сега сме раздолжени. Е, дури сега, без ништо останавме. Ај, синко, не грижи се. Штом сме живи и здрави, се си имаме, ништо друго не ни треба. Абе, да не се грижам, ама мака ми е, мори мајко, аби ќе си пукнам од мака, оти будала од мене напред. Синко, има Господ, ќе ни го покаже патот, биди трпелив. Народе, чујте и почујте! Царот бара лага! Кој ќе каже добра лага, тој ќе го добие златниот царски боздоган. Народе, чујте и почујте! Боздоганот тежи 5 ока злато! Кој ќе каже добра лага, тој ќе го добие златниот боздоган. Народе, чујте и почујте! Народе, чујте и... Чекај, царски гласнику. Син ми ќе појде со тебе и ќе му каже на царот една лага. Јас ке... Каква лага, мори мој? Дојди малку. Арно, велиш, ќе пробаме. Како што рече, така ќе направам. Па Белким ќе излези нешто од оваа работа, така? Ајде, јас сеја ќе одам, а ти чекај ме. Ајде. Ајде да води ме. Чекај ме, мајче. И тебдил се сторив да прошетам меѓу народот, сите села ги обиколив, да најдам некоја мудрост меѓу народот, да видам колку е мудар народот. Сите ги прелажав, ни еден мемеледија не најдов. Има уште едно момче тука чека, ај да видам уште тоа што ќе ми каже, дали ќе ме надмудри. Ајде, момче, влези, влези. Да ти се многу години честити, царе.
Е, да си ми жив и здрав. Кой беше ти, от кай идеш? Чести ти, царе. Не си ли ти той... Ке ти кажам все, чести ти, царе. Еве, ако ти мене ме гледаш вака како сиромав, сиромашно облечен. Ама јас, чести ти, царе, не сум бил од секогаш сиромав. Не знам дали се сеќаваш ти на Ристо, Ристо Мелничарот. А татко ми беше Тасо, тој мене ми беше дедо. Е сега, тој дедо Тасо, со татко ти твој честити царе, имале некоја работа заедно, некоја ортаклама имале фатено. И кога гледав во тоа тефтерите што ми ги оставил дедо Тасо, и видов дека татко ти твој, на дедо Тасо му должил 5 ока злато. 5 ока? А, 5 ока злато. И затоа сум дојден честити царе сега да ми ги даиш ти мене тие 5 ока злато, да се раздолжиме и да си одам дома јас. Не. То не е вистина. То е лага. Лага е. Какви 5 ока? Еми, лага е, честити царе. И затоа сега не ти ги барам веќе тие 5 ока злато. Туку? Еми, тоа што вети, ќе ми одаиш тој златен боздоган што го имаше ветено дека ќе одаиш како награда. Царскиот збор назад не се враќа, момче. Е, вети го. Сега ќе имаш злато, да ми плаќаш цел живот данок. Како ти текна, бе, ваква лага? Никој до сега не ми каже. Да ти кажам право, честити царе, мене не ми текна оваа лага. А? Се во ова и текна на мајка ми. Е, пак, многу да ја поздравиш, еве сега ќе имате за сиромаштијата да си ја покриете. И тоа не е лага, синко. Тоа не е лага. Ова е мудрост.